вечното разгледување на извештајот од спроведувањето на вкрстените проверки, Државната изборна комисија одлучи да спроведе дополнителни контролни тестови за дел од прашањата кои беа опфатени со вкрстените проверки. Само како подсетување, сите прашања, вкупно 31, се опфатени со планот на вкрстените проверки кои Државната изборна комисија го усвои на 25 февруари и објави на нашата интернет страница. Веднаш по завршувањето на дополнителните контролни тестови, Државната изборна комисија ќе закаже јавна седница на која што ќе бидат поканети представниците на медиумите, на која што ќе го усвои извештајот од вкрстените проверки. Во оваа прилика сакаме да истакнеме дека се до официјалното усвојување на извештајот од вкрстените проверки од страна на Државната изборна комисија, сите информации кои се појавуваат во медиумите се поврзани со наводни резултати од вкрстените проверки, се во доменот на спекулации и дезинформации. Ви благодарам. Добро, која е официјалната бројка тогаш, ако сите бројки се спекулации? Извештајот ќе биде усвоен од Државната изборна комисија и тогаш ќе се знае точната бројка. Се до тогаш сите бројки и сите информации кои стагуваат во јавността се спекулации. Јас би рекла, причекајте јавната седница на Државната изборна комисија, тогаш ќе бидат објавени резултатите за спрстените проверки. Во теке дополнителната контрола, таа, значи, за да се осигураме во точноста на добиените податоци. Во најбрзо време, може да заврши денес, најдоцна во текот на утрешно. Кој го правеш овој извештај, одај службата, ово што ти контролира неофицијално? Вака, извештајот кој што ќе го разгледа Државната изборна комисија, и кој што треба да го усвои беше изготвен од страна на експертскиот тим и тројцата аналитичари кои што беа ангажирани. Експертскиот тим, како подсетување, беше сочинет од представници номинирани од четирите најголеми политички партии, кои беа координирани од меѓународен консултант кој што беше ангажиран и предложен од АФС, од Меѓународниот институт за изборни системи. Тројцата аналитичари исто така беа избрани по јавен повик од страна на Државната изборна комисија, двајца од нив беа избрани од ДИК, додека третиот по предлог на АФС. Тие го изготвуваат извештај. Кои гласачи се евидентирани дека немаат валидни документи, што треба да поседуваат за да бидат водени како гласачи со валидни документи? Сите, значи, податоци кои што се опфатени со извештајот, би ве замолила още една штаја, причекаме јавната седница на Државната изборна комисија, тогаш ќе ви да разјасните се тоа ја прашам. Ќе стигнат ли до крајот на неделата? Крајот? Мислите на извештајот? Да, седницата да се одржи. Требаше у среда, да? До денес или до утре? Вчера. Кажаме дека најбрзо можна ќе се одржи седницата, само да завршат овие дополнителни контролни тестови. Тие се само за проверка на контролата на квалитетот на податоците кои што се добиени. Секако дека ова е многу важен процес кој што Државната изборна комисија за прв пат го спроведува и мораме да бидеме сигурни дека податоците кои што ќе излезат во финалниот извештај се точни.